Следниот четврток Европската комисија ќе го разгледува можното решение за издавање на Д визи за транспортерите од Балканот, со што проблемот за престојот на возачите согласно мерката 90 во 180 дена во земјите членки на Европската унија од Шенген зоната беше проблем за балканските транспортери. Имаме информација дека состанокот кој требаше оваа недела, на крајот на оваа недела да се одржи, ќе биде закажан за наредниот четврток, меѓутоа сега ќе биде на ниво со комесарите кои што се задолжени за одредување на условите за визи, односно за престој на територија, и се надеваме дека ќе се изнајде модул за продолжување на деновите на престој на возачите во рамките на Шенген зоната. Премиерот Христијан Мицкоски денеска ја повтори заложбата на владата дека активно делуваат за решавање на овој проблем. Ние како држава, се разбира, тука сме проактивни, нашата дипломатија и Министерството за внатрешни работи и транспорт заедно работат сите три институции. Веќе имаме на билатерална основа разговор со неколку држави од Европската унија, но и истовремено членки на Шенген зоната, така што во прашањето ваше е содржан и одговорот, најверојатно начинот на кој што ќе се реши тој проблем ќе биде преку издавање на годишни визи со повеќекратен влез и повеќекратен излез од Шенген зоната.